Во саботата во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ се одржа државниот натпревар по роботика од Фрст Лего Лигата за европскиот континент. На натпреварот учествуваа седум екипи со седумдесетина натпреварувачи и 15 ментори од Кочани, Скопје и Тетово, кои се во иста група со екипите од Грција. Пред почетокот на натпреварот присутните ги поздрави претседателот на Македонската Фрст Лего Лига, Гордан Анастасов. По четврти пат да продолжиме една прекрасна приказна која што почна пред 5 години, како што кажа претседателот на Ротари клубот, со една донација во нашето училиште и со иницијатива. Претходно беше само некој сон дека можеме и да доведеме вакво првенство и кај нас, но тој сон покажавме сите заеднички дека можеме не само да ни се оствари, него и да го живееме веќе четврта година и во нашата држава. На државното првенство во Фрст Лего Лигата, екипата на Мак Бот Пионерс ја освои наградата за најдобар иновативен проект. Во категоријата Основни вредности победија Смаш Клен Тетово, во категоријата Дизајн на робот најдобра беше екипата на Супериор од Скопје, а во категоријата Роботска игра екипата Space Walkers од Скопје. Победници на овогодишниот натпревар е тимот Робо Москитос од Стим Роботика од Кочани. Присутните ги поздрави градоначалникот Љупче Папазов, кој им посака успех во натпреварувањето. Општина Кочани во своите напори за поддршка на достигнувањето во образованието преку доделувањето на стипендии за најдобрите ученици, доделувањето на награди на учесниците во национални и меѓународни натпревари, преку овој денешен настан дава еден скромен придонес во организацијата на еден ваков импозантен настан. Настан, односно лига, во која на светско ниво учествуваат околу 100 земји и повеќе од 40.000 учесници. Ова е бројка за почитување, бројка која регрутира нови кадри во делот на справувањето со предизвиците, како што рекоа и претходните најавувачи на овој настан, во делот на инженерството, науката, математиката. Државниот натпревар се одржа во соработка со Факултетот за информатика на Универзитетот „Гоце Делчев“ од Штип, Академијата за роботика и иновација од Скопје и Ротари клубот Кочани Виница и Општина Кочани. Победникот ќе учествува на меѓународното натпреварување што ќе се одржи во јуни годинава.